Сообраќајот меѓу Кочани и Делчево веќе пети ден се одвива по алтернативни правци преку Берово и селото Бигла. Големиот одрон што го затвори магистралниот пат А3 кај местноста Драка над селото Истибање Виничко сѐ уште не е целосно отстранет. Од Македонија пат секција Кочани информираат дека од пороите и големата влага, речиси целата делница на овој магистрален пат од Истибање до браната Калиманци претставува потенцијална опасност во одвивањето на сообраќајот. Патот Кочани – Македонска Каменица веќе пети ден е затворен за сообраќај, а возилата се пренасочуваат кон Берово, Пехчево и Делчево, но минуваат и по алтернативниот пат низ Бигла, па да стигнат до Делчево и Македонска Каменица. Сѐ уште работиме на поголемиот одрон, работиме со четири машини и камиони, поголем, изнесуваме материјал. Меѓутоа се јавуваат и други свлачишта и други пукнатини у кусурите од карпите одозгоре. Од инспекторот за патишта е забранен патот за сообраќај, значи ќе се минира, ќе се прават провокации за да се бутат уште камења кои се појдени и се небезбедни за сообраќај, значи рачунаме, а ние денеска овај одрон ќе го завршиме. Значи, сѐ уште е затворен патот за сообраќај? Да, и ќе биде додека, мислам, од Скопје инспекцијата и одлучат ради безбедност да пуштиме сообраќај. Проблем во одвивањето на сообраќајот сѐ уште има и за жителите на општината Зрновци, кои го користат алтернативниот патен правец низ Виница, односно преку Видовиште, Теранци до Облешево.